Со традиционално сечење и поделба на џиновската пастрмалија на посетителите, синоќа стартуваше Штипската пастрмалијада. Честа да ја отвори му припадна на евроамбасадорот Семуел Жбогар. Му асистираа вицепремиерот и министер за одбрана Радмила Шекеринска, домаќинот, градоначалникот Благоја Бочварски и пејачката Кристина Арнаудова. Иако вегетаријанец по природа, искушението да не се проба пастрмалијата за евроамбасадорот беше неодоливо. I heard a lot about pastrmalija in Štip, and now finally I had the opportunity to taste it. Имам слушнато многу за пастрмалија во Штип и сега конечно ја имав можноста да ја вкусам пастрмалијата која што се прави во Штип. Пред неколку дена имавме прилика да го посетиме Штип во придружба на комесарот Хан и луѓето тогаш, штипјаните, ни рекоа дека Штип, значи Македонија, не се работи само за Скопје, туку има и други делови на Македонија кои се убави и навистина ми е многу драго што имавме можност да излеземе од Скопје за да ја видиме самата традиција, затоа што ние во рамките на Европската Унија ставаме посебен акцент на сочувување на традицијата. Is it delicious? Yes, it's very delicious. As they said, or even better. Уникатниот вкус што плени беше повеќе од привлечен и за министерката Шекеринска. Денеска имав прилика, обично тоа ретко се случува, ја имав приликата да немам работа, да не треба да ја направам храната, а да можам прва да ја пробам. И им благодарам на штипјани за честа. Беше одлична. Сите патишта водат кон Штип. Но она што ми е денеска особено драго е што Штип ја искомбинира домашната храна, домашната традиција со домашна музика. Освен посетителите кои имаа можност на 32 штанда да ја пробаат надалеку познатата штипска пастрмалија, со нејзе се сладеа и пејачите. Уживав да свирам вечерва во Штип. Ми се вратија спомени, емоции. Сакав срдечно да ги поздравам штипјаните, заслужуваат малце рок-н-рол после се и сешто. Заслужуваат и пастрмалија, ја пробавте? Како? Еј, само ја пробав, не сакав да јадам пред да свирам, ама сега ќе се посветам на кулинарските уживања. Јас сум прв пат, верувале или не, на пастрмалијадата у Штип и ја пробав пастрмалијата. Ја иначе сум љубител на пастрмалија. А јас учествував на првата пастрмалијада, чинам пред 10 години. И сега ова ми е втор пат и многу ми е мило што сум дел од овој настан. Ја вкуси? Да, само што. Прекрасно. Кулинарскиот тим од штипскиот Мак Промет годинава ја испече најдолгата пастрмалија во Македонија и пошироко. Џиновската пастрмалија 2 метра и 40 широка, долга 1 метро широка. Има у неа тежина 50 кила, од кои 31 кило тесто, 18 кила месо. Домаќинот на манифестацијата, градоначалникот Бочварски, не пропушти да ги потсети сограѓаните. Ги повикувам граѓаните да бидат, нашите сограѓани да бидат добри домаќини и овој викенд да биде исполнет со многу дружење, со многу забава, затоа што општина Штип го резервираше овој викенд за многу забава. Вечерва е кулминацијата на манифестацијата. Сите го очекуваат настапот на балканската музичка ѕвезда Северина. Како увертира, посетителите ќе ги забавуваат штипјаните Зоран Илиев и Јоце Панов.